Европската унија испрати порака дека вратите остануваат отворени за сите држави од Западен Балкан. Пораките беа испратени од седницата на Советот за надворешни работи на Европската унија која се одржа во Брисел, а на која присуствуваше и министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски. Но најголемо задоволство е за Црна Гора, која според Брисел е на милиметри до членство во Европската унија. Добри вести добија и Македонија и Албанија. Еврокомесарката за проширување Марта Кос најави дека во наредниот период ќе бидат исплатени пари од планот за раст за Западен Балкан. And on the growth plan implementation, it's running well, and in the next day we will disburse close to 200 million for Montenegro, Albania and Montenegro. Кос истакна дека штом земјите ги исполнуваат условите, тоа го прави и Унијата. Пари не добија Србија, Косово и Босна и Херцеговина. Задоволен од средбите во Брисел беше и министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски. Тој истакна дека Македонија останува целосно усогласена со надворешната и безбедносната политика на Европската унија, но порача и дека барањата на државата кон Брисел се повеќе слојни. First, we need to depart from bilateralization of accession criteria, but we also need to engage on other core issues that are not related to enlargement per se. And here we refer to security and defense, which is crucial. Според Муцунски, Европската унија треба да посвети поголемо внимание на прашањата поврзани со економијата, трговијата, енергетската безбедност, храната и дигитализацијата, теми кои стануваат сѐ позначајни и за регионот и за Унијата.